Најголемата фабрика за чевли, АД Баргала од Штип, се преориентира кон брендирано производство. Од раководството на фабриката велат дека скоро тридецениското искуство покажало дека лон производството не е продуктивно и самоодржливо и не нуди финансиска стабилност. Преголем е ризикот огромен број на вработени да зависат од бизнис плановите на странскиот партнер, кој всушност е само нарачител на услуги и доколку го раскине договорот или банкротира, вработените остануваат на улица. Од друга страна, фабриката располага со високообучен стручен кадар, машински погон и возен парк кој може да одговори на предизвикот на европските и светските пазари да се пласира домашен македонски производ. Колку за потсетување, истите производи веќе се таму, но иронијата е во тоа што се продаваат под друг бренд, иако се работи за оригинален македонски производ. Одовде може да се констатира дека за креирање на македонскиот бренд во кожарската индустрија, конкретно машки и женски чевли на АД Баргала, постојат сите предуслови за исполнување на стандардите за квалитет на Европската Унија. Затоа од фабриката информираат дека во следните два месеци ќе се преземат сите потребни мерки и активности за усовршување на производството, а веќе се работи на отворање на нови пазари за пласман на домашниот производ.